сте во уште едно издание на Лица и дела. Овој пат разговарам со една личност, исто така како и многу други гости, нели, во музиката, но е многу карактеристичен по тоа што како хармоникаш, како човек кој што музицира на хармоника, направи, сметам, според мене, едно револуционерно дело во нашата македонска музика со тоа што ја спои народната со класичната и како еден многу убав спој не фасцинира сите кои што, нели, сме во постојан контакт со музиката, како и со други работи, за тоа што музиката е дел од животот и без тоа не се може. Ќе разговараме за многу работи и многу суштински теми кои што се поврзани со музиката и сметам дека ќе ги интересираат сите кои што со заинтересираност ќе го следат ова издание и оние кои што особено се занимаваат со музика, а станува збор за Сашо Ливрински, кој што ни е вторпат гостин, но мене ми е драго затоа што секогаш со него има што да се зборува. Господине Ливрински, добре дојавте во Лица и дела и ви благодарам што издвоивте време за учество, нели, и разговор. Пред се благодарам за убавата најава. Наистина ми е задоволство, еве повторпат да бидам дел од ова репрезентативна емисија на ТВ Сонце. Ви благодарам. Е, сега, јас би започнала со тоа, после толку време од вашиот албум Вруток, кој што не случајно го споменувам, затоа што е фасцинантен и колку повеќе се слуша, толку повеќе се навлегува во неговата суштина, има што и секој пат се открива нешто ново. Е, сега, кои се реакциите после толков период поминат, од како вие го промовиравте, од страна на јавноста, колегите, оние што го слушале, нели? Генерално, јас добив една реакција која што е универзална и малку специфична. Сега, универзално е тоа што многу луѓе, дури на самата промоција, кој што беа, во наводници ги разочарав, затоа што тие очекуваа да слушнат класични хармоникашки, оровотни ноти. Но сепак се одлучив од онаа страна, ако се сеќаваат, најверојатно се сеќаваат и ти и гледачите на онаа поделена личност, која што на почетокот ги имаше тие основи, да речеме, на македонскиот фолклор и на тој начин компонираше, и личност која што еволирала, која што отишла малку понапред, како, нели, професор по музика, заради мојата информираност околу таа тема и заради тоа што имам порив така да создавам, оти сум заклучил дека тоа ќе ме направи малку поразличен од останатите. Што значи, универзалната реакција беше еден вид разочарување од тоа што ќе се слушне и на самата промоција, но и на самото CD. Специфичната реакција е од луѓе кои што тоа го мереа со сериозен метар, сериозни сантиметри, па дури ќе речем и милиметри, од кои што на моја среќа јас добив навистина добра критика. Така се надам дека нема да се налутат ако ги споменам. Тоа се Живан Глишич, Кире Костов, кој што ми оддадува признание за тоа што е направено на они вториот дел од албумот, што мене како однив помлад во создавањето навистина ми го одеше. Да, нормално. Така да, да ја наречам третата група на реакции од мои колеги, кои што сметам дека, за жал, не го разбра тоа што беше тамо создадено и што беше ставено на CD-то. Дали не може, дали не сака, не е важно. Резултатот е едноставно неразбирање, односно, најверојатно како нација не сме се уште дозрејани да си ја видиме собствената музика на едно малку повисочко ниво. Да, многу убаво кажано. Да. Она што јас сум го доживела, сметам дека и многу други,
токму така како што кажавте, затоа што нашата музика вреди многу и заслужува веќе да почне да се качува на некој повисоко ниво и да излезе од границите на нашата земја, затоа што ајде ние што сме мала земја, ајде што сме малку народ, а ми имаме многу таленти. И гревота е да остане тука во затворен простор и само ние да го разбираме тоа. Сметам дека и од страна треба да се значи, разбира и да биде испочитувано. Се разбира, ние сметаме, може би тоа лажно малку, дека нашите јазик е неразбирлив, тој секако е неразбирлив за останатиот дел од планетата. Кој не го учи? Но музичкиот јазик е пак разбирлив. Да. Што значи, ние мораме со светот да се тркаме со светски коњи, а ги има во Македонија, во Македонија се разбира, музички коњи, мислам. Да. А во Македонија се разбира, ги има доста, еве 20-та споменати. Навистина сакам да споменам 20 млади личности кои што мене лично ме фасцинирале со нивното творештво, тоа се Николче Мицески и Дарко Илиевски од Танец. Кои што единствено од помладиве, кои што ете се наметнаа на таа музичка сцена, донесува навистина нешто ново, но не само ново, туку и светски. Значи, употребија еден светски музички јазик, кој што може цел свет да го разбере. На крај на крштата, книжевниот јазик, или они ние што си го зборуваме, и не мора да биде разбирлив, затоа што самата музика ја им како, дали, како уметност кој што има свој посебен јазик, може да допре до останатите во светот. Ние ми такви примери со, да речеме, сега, ако не се лажам, не знам, но мислам дека е така, бидејќи еден од моите синови ги следи тие трендови. Например, цел свет учи корејски, ама не дека ги разбира песните што доаѓат од таму, туку најверојатно се направени според некои светски теркови стандарди и корејскиот јазик се учи на памет. Па, да. Нека биде и македонскиот напамет научен, воопшто тоа не е важно. Да, нам не ни смета. Воопшто не ни пречи. Да се слушнеме на двор. Не ни пречи нас. Да. Воопшто тоа, затоа што луѓето понекогаш, а и многу често прават работи од престиж, од навика. Сега сите слушаме македонски во наводници, а сите слушаме корејски. Доста беше овој англискиот, дај малку да смениме и така натаму и така натаму. И ако книжевниот јазик не е во наводници, за жал, во малцинство, тогаш можеме со музичкиот јазик да го приближиме и самиот книжевен јазик, но и она што го создаваме како музика. Нормално. Во однос на видеоспотовите кои што ги имавте на неколку од нумерите, кои што беа тогаш нели прикажани за време на промоцијата, многу интересни, исто така имавте ли коментари и всушност дали вие сметате дека таквиот приказ на вашата музика беше соодветен затоа што некако тука се судира минатото, сегашноста и што би се случувало во иднина. Значи, многу работи се случија и многу, многу убаво беше суптилно прикажано. Некако во ист правец одеше и видеозаписот, односно спотот со музиката. Тоа е вечна дилема која се создаваат мултимедијални проекти. Затоа што спотот за мене е мултимедијален. Да. Музика. Ако има пеење или книжевен текст. Понатаму, што музиката кажува, кај мене беше многу специфично што тоа беше само музика, па сега Зоран Трајковски, собственикот на Браво продукција, се одважи тоа да го направи според некоја негова имагинација и фантазија. Е сега тој нормално нема училиште за тоа, но пак како камерман во една наша скопска телевизија, има доста искуство, но има нешто што е многу поважно и од самото високо образование, а тоа е, ние македонците имаме еден израз, вели да ти пее петлето, односно се мисли, а Господ кога делел и кога делел, кога сме се родиле, некаква способност за уметност, кај некого од истори малце повеќе во кофата на уметноста во мозокот, во телото, во самото битие биолошко, и кај него, навистина, Господ историл доста уметничко, и тој едноставно проникна во моите музички дела.
Па дури мислам ме изненади позитивно на некои работи што може би мене ми дошле интуитивно, не со здраво размонско размислување. Тој проникна во нив и се доби еден таков резултат кој што одговараше на тоа што беше направено. Но има една друга работа. Музиката е навистина сугестивна нешто. Да. Само што треба медиумот, во овој случај, нели, собственикот на Брава продукција, исто така да биде отворен со отворен мозок, со отворено размислување, и тие вибрации, јас што сум ги испратил како музика, да ги фати правилно, како антена, тој ги фати правилно и испаде еден, наистина, поготово во Црновирка, еден, наистина, многу интересен спој на минато, сегашност, и нешто што може би во Индина може да стане тренд, не велам не. Значи, Индината никогаш не можеме да ја предвидиме, но познавајќи, пак ќе речам, луѓето и човечката популација како начин на размислување, никогаш не се знае што може да биде хит утре, односно да биде во тренд. Така. И сега некако од самиот разговор се наметна прашањето, така, само по себе, во однос на тоа, сте имале коментари во однос на традиционалниот музички приказ, ете, како да вие припаѓате само во народната музика и никаде повеќе. Вие сте професионалец во музиката, нормално се занимавате и сте и професор и така натаму. Да. Е сега, сметате ли вие како професор дека традицијата на нашата музика, односно традиционалната македонска музика е вистински задржана во една конзервирана форма, пак ние сите толку многу добро ја познаваме и ја применуваме така автентично, како што некогаш звучало, затоа што мене на моменти пак и не ми се чини дека е баш така, туку некако како да нам ни се поблиски некои трендови тука од соседството, а не нешто што ни е отворено и можеме да се издигнеме многу повисоко, како што и многу други мали држави се издигнале со помош на талентите и на квалитетните луѓе. Дали нашата традиција на вистина толку како содржина задржана во народната музика? Според мене, ние имаме мала лоботомија како нација и мал еден вакуум, еден простор, и не само за музиката, туку и за сите светски трендови. За сите светски начини на размислување. Пак ќе речам, еве, некои кои што мене ми остават печаток и кои што исклучително не ми се допаѓаат во мојата нација. Тоа е непочитување на туѓо мислење. Ние сме тука светски шампиони. А понатаму, непочитување на туѓ став, светски шампиони. Најубавиот стих на Огнен Неделковски, што е тоа тажно во луѓето што живеат во живот и туѓи. Не интересира многу туѓи од живот. Собствениот не сме го решиле. Само западноевропските земји, затоа што тие ми се мене вака репер, западноевропските земји не дека тоа не го поминале. Многу поминале пред 2-3 века. И тоа вие, како да се тркате на трка од 1000 метри, а некој пред вас тргнал 500 метри порано. Епа, оди сега, стигни го. Значи, во трката сме малку доцниме. И јас, собственава нацијава која што ја припаѓам, на која што се гордам абсолютно, како да сме телепортирани од... Малце ќе бидам блак. Од 18-ти, а не сме 18-ти. Подло сме, ама, ајде, поблаки бидам. Како да сме телепортирани од 18-ти век во 21-ти век, каде што имате хомосексуални организации. Да, кои функционираат. Кои функционираат одлично. Каде што имате негрижење за што другиот прави во со собствениот живот. Да, да. Па каде ни оди младината? Па каде ни оди младината? Па ние се уште
можеме да се дрзнеме на 52 годишен син, се алудирам на мене, да му кажеме, пази да не ги затвори, да кој ќе излегуваш, да не ги заборавиш прозорците. Мислам, толку отидоме во таа наводна грижа за нашите млади поколенија, што ги направиме паразити. И ги направивме луѓе, зборувам за младите, бидејќи сум директно инволвиран, да јас се чувствувам, за жал, човек од 21 век за во однос на моите ученици кои што имаат по 16 години, кои што не можат да смислат да бидат во брак со некоја друга религија. 21 век. Немам коментар. Ама сега, се зборувам за поголемиот дел. Има исклучоци кои што се разбира, да не правиме обид дека предавам во најелитната гимназија во Скопје, каде што слободното размислување, слободоумноста треба да биде врвна категорија. Што правиме со останатиот дел? Што правиме со внатрешноста? Значи, по една слободна проценка, 95, 6, 7, 8, да не кажам 99% од македонците, се уште не можат да ги сварат модерните текови и модерните вредности на западноевропскиот свет. И ние се како телепортирани, да се вратам од тој 18 во 20, сме прескокнале многу. И затоа сметаме дека сега сме на забрзан курс. Но тешко ни оди, бидејќи кога знаењата се усвојуваат брзо, брзо се таложат и не можеме да ги споиме. И се губат и не можеме да ги споиме сега сликичките една со друга. Не. И некако филмот не ни се совпаѓа другото, кога е легнато друга, кога тоа си го поминал во 18 век, па сега во 21 век и воопшто не ти е важно твојот сосед дали има две или пет обетки на носот. Негова работа. Нема што да ме интересира, јас свој живот. Ама се разбира, но за жал е така. И сега за да го поврзам тоа со прашањето со музиката, се извинувам што дадов малку повод. Не, слободно. Да. А се ваше мислење, нормално, има и многу исто мислење. И музиката е на тој начин, значи многу, многу прескокнато. И ние сега доаѓаме до момент кога на Фейсбук ќе начекате, многу често начекувам, како некој наш портал е восхитен од тоа како некоја португалка во германска дискотека со незиниот оркестар ја отпееле македонско девојче. И насловот ќе биде феноменална изведба на македонско девојче од португалка со дали германски оркестар беше или не е важно, намерно ги потенцирам националностите. Зато што се луѓе кои што нели немаат врска со нашиот фолклор. Внатре кој ќе отвориш, тоа е нешто најлошото во животот се го слушнал. Ама како може тој комплекс на низа вредност толку да биде истакнат? Доминантен. Значи туѓото е по-добро. Туѓото секогаш по-ово, оно во мици смрди. Не е добро тоа. Значи треба полека да ги гледаме реалните вредности и на нашата музика, но и на светската музика. Да. Истите тие не се најдоа доблесни да коментираат, да речеме, на катастрофалното лошо пеење на Мадуна на Евровизија. Да, апсолутно. А Мадуна е светски бренд. И колку ви чинеше настапот на Мадуна? Не е важно колку чинал настапот. Јас само си го потврдив она што го знаев и пред 20 години, дека е екстремно лоша пејачка. Ама како може Мадона што доаѓа од Америка да биде екстремно лоша? Значи од Америка што доаѓа се е супер. Значи мораме некако да се обидеме реално да си гледаме работите, да гледаме каде нашата музика на кое место е во светот. Да. Не можејќи да конкурираме со светот со тој современ музички јазик, се навраќаме нормално во традицијата. Но што е сега карактеристично за традицијата? Во музиката се навраќаме и ја конзервираме, но
никако да има таа употребна вредност, зашто таа и така конзервирана може да се употреби. Да. Па така да ќе имате емисија на телевизија, било кој на некој медиум, каде што ќе ви зборуваат за македонска храна, македонско вино, а во позадина ќе оди португалска музика. Зошто? Или во позадина ќе оди джез. Зошто? Тоа е нечија друга. Е, тоа е прескокнатото, нешто сме виделе. Е, така. И тоа сега е сакаме да го примениме, но не сакаме, знаеме во кој дел. Сакаме сега нашава кујна, која што е светски призната, да ја споиме, значи таа сега ја ставаме на педестал, со нешто што како музика сме го ставили на педестал. Не, оди тоа заедно. Видете, јас имам еден ваков печаток. Кај нас постојат две работи, многу важни, вака се истакнуваат и се забележуваат. Кога некој сака да се искаже на многу убав начин, да се даде себе си, и кога разговара со автори, со... сакам ова да звучи вака, затоа што мене ми лежи тој правец, и, например, му се пушта нумера, било каква странс. Е, тука е коментарот, ние сме далеку, ние тоа не можеме, комплексна тоа каква опрема треба... Во ред. Од друга страна, една работа е начинот направено, другата... Да, и ние веднаш, о, па и ние можеме така. Е, како сега опремава ваму ја немаме, а ваму ја имаме. Како се појавува опрема, значи се телепортира. Тоа е тоа прескокнатото. Собствените вредности треба да си ги ставиме пред себе, да видиме кои сме, каде сме, што сме. И да се бориме да ги издигнеме да на највис. Абсолутно. Да се развити, што, да се издигнеме. Затоа што веќе не важи формулата се што е моје е убаво. Нормално и не треба. И не треба, туку се што е моје ќе се потрудам да биде поубаво. Да. Ете, тоа е правилното размислување. Тоа е правилното, правилното размислување според мене. Да. Затоа што за жал ние се поделиме на две групи. Се што е моје нечини и се што е моје најдобро. Не. Се што е моје да се потрудам да биде конкурентно на светскиот пазар. Да, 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 апсолутно. И со тие светски вредности. Нормално. За со таков квалитет. И со таков квалитет. Затоа што рака, срце на страна американците, да, тие наметнуваат и вкусови, и трендови, но нивните снимки се на највисок можен квалитет. Ама зошто се такви? Затоа што во нивните студија работат тон мајстори со лиценца. Подхитно мораме да воведеме во се во што во држава, почуваме полека, да воведеме систем на лиценца, дозвола да се занимаваш со дадената работа. Да, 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 да. Како просветните работници што имаат нормално тест, психотест, немаат. И ако не го поминат, немаат. Или не знам, ете, немаат. Нешто немаат. Така се соочив со некои информации, мислам дека да. Таа дозволата е многу важна за тоа што и многу како што не може да се вози автомобил без дозвола, може да се направи проблем, така и во другото се прави проблем, нели? Апсолутно, апсолутно. Мора систем на лиценци, со тоа што лиценци ќе се доделат на тие што заслужуваат, а другите, кои што не заслужуваат да добиат лиценца, ќе го определиме правецот во животот. Не мора сите да бидеме музичари. Да, како и се останат. Не мора сите да бидеме инженери. Не мора сите да молери да бидеме. Така. Не мора сите да бидеме доктори. Најпрво бидат... да се обидеме да се препознаеме себе си, да се најдеме некаде таму. И да себе си, и да се обидеме како група на луѓе, од нашето да го истребиме најдоброто, да го ставиме на педестал, а тоа што е лошо да му го покажеме местото. Зато или евентуално западот... да се едуцира, па како има квалитет и тогаш во ред. Апсолутно. Апсолутно. Се дава можност да не бидеме погрешно сватени, пример. Не зборуваме за моментална ситуација, а тој што сака да напредува во животот, тој ќе се најде начин. Да, нормално, нормално. И да не бидеме нели сватени погрешно, ние ова го говориме во однос на тоа да биде иднината подобра. Јас сакам да направам само мала споредба. Љубов кон она што ние го имаме овде. Она што е многу битно за квалитетот во музиката е музичка критика. За жал во Македонија немаме здрава музичка критика, а тоа веќе на западот се случува со Роберт Шуман. Веќе почетокот на 19 век тие имаат здрава музичка критика. Па
не е исто твоите музички квалитети да ги оцени Роберт Шуман и твоите музички квалитети да ги оцени директорот на Железара. Нормално. Е па за тоа што ако сте забележале, тоа го зборувам и на моите ученици, многу индикативно е кога се бираше песна на Евровизија, представувањето на жирито. И секој ќе карикира малко. Петко Петковски, директор на Железара. Стојан Стојковски. Има ланец на пекари, сите они кои се потребни да дадат некоја паричка. Каде се музичарите? Музичарите треба да одперат песна за Евровизија. Нормално. Значи, за жал, најголемиот дефект на македонското општество, погрешни луѓе на погрешни места.
сега во однос нели на музиката, традицијата, квалитетите пред се. Тука имаме една книга. Јас ова го гледам како еден книжен приказ на музиката, создавана, нели, ново компонирана музика. Се разбира, да. Станува збор за Ора на Гоце Джуглески и мене ми се виде многу интересно затоа што и во образовни цели може да се употреби. А малку повеќе ќе ни кажете во однос на тоа што преска мене од неврзан разговор ми се чинеше многу интересно, кога кажавте дека според овие партитури тука... Добро, нотни записи. Германе... Не се партитури, туку нотни записи. Да, не се партитури, туку нотни записи, не, пардон. Да. И германец да свири, ќе исвири, нам ќе звучи македонски. Еве, кажете нешто... Значи, вак, ова е... Повеќе околу... Ова е книга, која што во последниот период излезе од печат во приватна режија и нормално поддржана или од Министерство за култура на професор доктор Гоце Джуклевски, кој што е по занимање правник, но е голем влюбеник во македонската музика, да, во македонскиот начин на свирење на хармоника, кој што во животот има направено на над повеќе од, ако не се лажам, нека ми прости, над 50-ти орски композиции, и кој што реши дел од нив да стави во една ваква книга, затоа што еден од начините да се конзервира тоа што си го создал е да биде запишано. Значи, имаме аудиозапис, ова е еден вид нотен запис, и тој изборот на запишување на неговите ора падна врз мене, затоа што му дојдоа во раце некои мои записи на моите ора, и јас како хармоникаш пак толку навлегувам длабоко и во ситници на она што е одсвирено, се трудев во моите, се разбере и во овие ора тука, да навлезам во главната карактеристика на балканскиот начин на музицирање, тука значи и македонскиот, на оние мелизми или оние украси кои што се околу главниот тон. За жал, нашите соседи тоа го направија порано, значи и тука малце каскаме назад. Нашите соседи, поготоа бугарите и србите, кои што имаат сличен фолклор и сличен начин на музицирање на хармоника, тоа го направија малку порано. А ние имаме пионерски чекори, каде што јас спаѓам во еден од тие пионерски чекори, каде што мелодијата и се она што се случува околу главниот тон како украсување на мелодијата, што е карактеристично за, пак речам, за балканскиот, односно македонскиот начин на музицирање, да се представи со ноти, а не со паушални знаци кои што се неодредени. Например, самото пишување врз главната нота со ТР за изведувачот ништо не значи, туку му дава слобода оние тончиња околу главниот тон да ги изведе онака како што тој чувства и мисли дека треба. Но тоа е повреда, според мене, на авторското право. Да. И ние едно од работите кои што, ете, не сме научили да ги почитуваме кога се однесува до светски стандарди, почитување на авторското право. Симфонијата на Моцарт, на било кој сериозен композитор, секаде исто звучат. Дали во Македонија, дали во Германија, дали во Јапонија. Додека нашиве ора, за жал, зависат од начинот на кој што тој индивидуалец го чувствува и го изведува. Е, сега, тука доаѓаме до едно нешто, што кога тој индивидуалец на различен начин е воспитан. Ние сме македонците многу познати по нашето филство. Българофилство, србофилство, грков и така натаму. Па така да, тоа ќе се, за жал зборам,
тоа ќе се инфилтрира и во начинот на изведбата на македонските ора, па сега имате луѓе кои што ќе се пофалат дека имаат собствен стил. Ама собствениот стил не смеат да го мешаат со бугарски начин на изведба, со српски начин на изведба или со грчки начин на изведба. И го оправдаат со стил, не е тоа стил. Тоа е токму таков начин изведба и бугаризирање, србизирање или грцизирање на твоето. Е, јас тоа сакав да се избегне и затоа точно ги напишав онака како што Гоце ги свиреше на сите негови аудио издание и како што сметам дека правилно македонски да се оствари, што значи оваа книга, покри тоа што има вредност за конзервација, ке речев конзервативна не, туку за зачувување на тоа што тој го создал, и ке има една едукативна вредност каде што младите идни хармоникаши ке нема потреба многу да размислуваат како да го отсвират, како што пишува на нотите. И тоа е еден висок светски стандард, кој што, ќе речем, пак западњаците веќе го користат од 15 век наваму со пронаоѓањето на печатницата Јохан Гутенберг. И кога веќе се што создаваат, точно го нотираат, односно го запишуваат. Е, тој светски стандард, јас се обидов во оваа книга да го внесам. И ви гарантирам дека секој писмен хармоникаж на планетата, ова кој ќе го отсвири, ќе звучи така како што го отсвирил господинот Гоце Џуглевски. Читајќи ги нотите. Одлично. Значи, а тоа не ли е во контекст на она што го зборувавме претходно, на наметнување на нашата музика во светот? Да. Само на тој начин. Поинако не. Да. Сега, вие сте во академци од самото основање, нели? Во претходното издание нешто сметам. Мислам дека започнавме така нешто, начнавме од темата, но интересира во однос на соработката, затоа што ете, се создаваат нови номери, нови песни, се одржува, нели, стилот кој што го имате вие препознатлив, веканат и помедиумите. Не, ние свириме македонски, певе македонски. Ете така. И... Извини. Да. Значи, што се случува во моментот со академци, работите ли на нешто посериозно, пак еве вака некој, значи, да очекуваме некаков проект заеднички ваш, како што беше и со албумот. Станува ли збор ли за такво нешто сега? Добро, значи, нашата младешка позитивност, почетност во работите, нормално дека, полека се спласнува. Тоа оди на почетокот и многу е тешко, дали кој ќе направиш нешто во одредена височина, ние само сега се одржуваме, што за мене многу потешко. Зошто? Затоа што сите си имаме веќе создадени приватни авторитети позади нас. Сите сме професори по музика, дел се и луѓе кои што работат во ансамблот танец, што значи покрај тоа што заеднички музицираме, имаме и посебни собствени некакви ангажмани, кои што прават помалку и групата не да трпи како штета, туку едноставно да не речем да се шлепаме, туку едноставно на стара слава си работиме. Е сега. Но животот пак носи циклуси кога секогаш почваш од некаков почеток. Е сега тоа се случува во академци, кога ги истрошиме сите кредити на живеење од наводници од стара слава. Значи сега треба малку и да поработиме. Ние бевме скептици и противници на така наречените кавери. И во право подосна се покажа дека тие ја го надминуваат каверството во наводници. Туку стануваат снимки со кои што некои без дозвола на авторот себе се промовира. Што апсолутно не е во ред. Има и стандард што е тоа кавер. Докаде е нештото кавер? Да, Е така. Но, за жал, пак
тој начин на комуницирање со јавноста пак се покажа доста успешен. И еве ние за жал ке мораме да го прифатиме, што значи најверојатно во блиски днина ќе снимиме нешто што ние сметаме дека е кавер. Да. Учествуваме на сите овој 3-4 фестивали наназад низ Македонија кај што сметаме дека имаме дека се овој престижни и сметаме дека имаме ова добра песна и едноставно ќе треба малку да се пререгрутираме. Ќе го направиме тоа затоа што секој нов почеток е полесен од претходниот, затоа што имаш нели искуство позади. Да. Така. Нормално па како се работи, како одминува времето и се созрева, нели веќе знаете што сакате. Плус и нови членови кои што ете додава и нова младешка крв. И со заедно со комбинацијава со нас во Зрасниве. Значи, мислам дека ќе направиме во иднина нешто добро. Оти е најлошо во животот да стоиш одстрана и да критикуваш позитивно или негативно оние кои што работат, а ти со твојата работа не велиш како треба. Треба да работиш... Малко ми е супервайзорски таквиот начин. Е, ама ние имаме и право тоа да го направиме. Затоа што имаме наназад бекграунд, имаме, ама кога некој ќе те праша пак, ајде да видиме како ти мислиш дека треба, е па немам ништо да направим, е па повели, направи. Па да видиме како треба, па да дискутираме и да видиме тоа како треба и да видиме како ќе помине низ публиката, зашто публиката е крајниот осите, нели? Да. И сега со оглед на околностите во кои што се наоѓаме, нели, кои повеќе инволвиран во музиката, кои помалку, кои дел, нели, вам што ве мотивира да работите? Понатаму, нели, да давате удел во музиката, да го давате недоброто од себе, да создавате, да. Што е тоа што ве мотивира покрај многу нешта кои што многу луѓе би ги демотивирале искрено и би се повлекле за тоа што би сметале дека тие сами не можат да го променат не светот, туку државата во која што се, но има пак и луѓе. И секоја чест на таквите луѓе кои што даваат трзај и продолжуваат и понатаму без разлика колку да е тоа тешко, некогаш и невозможно. Што ве мотивира? Значи, ова во свет во кој што живееме, кој што е материјален, многу често може да чуете, ако не ми се плати толку и толку, не знам, евра, денари, јас тоа не го правам. Малце е тоа лицемерно. Да. И еден материалистички пристап. Јас тоа може да се постигне како стандард. Но каде е поривот за компонирање? Каде е потребата да компонираш? Да. Е, мене тој порив и таа потреба, а мотиви си наоѓам секогаш разни. Тоа може да биде моето семејство. Тоа може да биде одреден лик, како маш, посебно женски некој лик. Тоа може да биде нерешените односи во музиката, поминуваат покрај мене, па еве, јас како јарец во хороскоп сакам да речам, еве како треба. Секој сакам тоа да го потенцирам. И понатаму мотив може да биде пејачот на кој што сметаш дека таа песна може да ти ја донесе на најврно ниво, што значи, ако немаш работа, најди си работа. Е, затоа што спиењето на картата дека никој не ме бара, па немам работа, значи дека не си ја бараш сам работата. Да. Најди си работа, самата работа може би некому, твојата работна верзија, може би некому ќе му се допадне, така е, знаеш. Ако не направиш ништо, кому ќе му се допадне нешто воопшто? Никој не би знаел кој што работи. Значи, не може да се кажува, јас работам или сум талентиран за ова, за она, ама никогаш ништо да не покажеш.
Никој нема да знае, никој нема ни да чуе, ништо, ништо и на крај. Секое напишано дело е подобро од ненапишаното. Какво сака нека е најлошо нека. Е. Напишаното е подобро од ненапишаното. Со текот на времето ќе се изгладат работите, па. Токму така. Нели? А ако гледаш дека во овој дел од твоето творештво нешто не стимало, па ќе се доедуцираш. Човекот учи дека е жив. Да, токму така. И тоа би била еве една убава порака за крај, која што сметам дека многу вреди. И воопшто целиот разговор, затоа што сметам дека луѓето треба да се научат како да се ценат себе си пред се, и за да можат да ги ценат другите. Да не се обрнува на годините како физикус. Тие не се важни. Важно е младешниот дух, кој што колку што е можно повеќе да остане во тебе, тој е мотиваторот за создавањето. А формулацијата дека еве јас сум веќе стар и толку водници се разбира. Тоа си има погрешно. Погрешно, тоа значи оправдување за неработењето. Да, токму така. Господине Ливрински, јас ви благодарам што еве повторно зедовте учество во Лице и дела. И во наредна прилика еве имате отворена покана повторно да учествувате и да разговараме на многу теми, затоа што мислам дека овие информации ќе бидат многу корисни за нашите гледачи, нормално. И ви посакувам многу успех и се најдобро во иднина. Значи, ако дозволите, јас сакам да кажам дека работам паралелно на 4-5 проекти. Би сакал да го издвојам мојата желба да се што сум направил за ансамблот Танец како композиција, да го ставам на CD и тоа да се круни со некој концерт, а оние останатите другите проекти, како што ќе доаѓаат, ако во вашата емисија има место, би ги промовирал. Да, секако. Да. До нареден пат ќе посветиме многу повеќе внимание на сето тоа и јас се надевам дека се ќе испадне успешно и веќе е. И пред самиот крај да ви ја поклонам и книгата на Георгија Ѓорѓа Танасовски, Македонска империја, која што изобилува и со информации за Македонската империја. И еден добар показател, за да не прескокнуваме оно што сме ние денес, дали можеме така од историјата да научиме за себе и да бидеме, да научиме еднаш да бидеме горди на себе си, нама на правилен начин. Па, правилниот начин е да се тргне од почеток, а ова сметам дека е вистинскиот почеток, ова тука. Така. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам многу успех и се најдобро. Благодарам на поканата. И благодарам и вам што постојано сте со нас на ТВ Сонце и Лица и дела. Се надевам дека уживате во нашите содржини и очекувајте не со уште многу квалитетни содржини кои што ќе ви користат. Ви посакувам и вам се најдобро и довидување до наредната средба.